Децата од градинките Ангел Шајче од Куманово по повод празникот 8 март изработија честитки кои ги подарија на корисничките на услугите на Домот за стари лица Зафир Сајто. Со песни и игри ги изненадија корисничките и со нивниот настап предизвикаа среќа на нивните лица. Ова е традиционална активност која секоја година се спроведува помеѓу двете установи, велат одговорните. На овој начин, преку практичен пример, најмладите се учат како треба да се почитуваат повозрасните. Секоја година традиционално децата од детските градинка Ангел Шајче, во пресрет на празникот 8 март, Денот на жените, дојдени се да им го разубават денот со нивна изведба од песнички игри. Во Домот за стари лица Зафир Сајто од вкупно 150 корисници, 104 се жени, информираше социјалниот работник Лили Тошиќ. Корисничките се секогаш воодушевени од нивните изведби, нарочито од најмалите. Тие со голема радост го очекуваат секоја нивен настап, со солзи на очите, се потсетуваат на нивните деца, на нивните внуци и правнуци и со голема радост се среќни што еве и на нив некој помислил покрај нивните деца од семејствата. Домот за стари згрижува корисници од подрачјето од целата држава. Стручен тим се грижи за здравјето на корисниците, но и постојано се води сметка за одржување и квалитетен социјален живот.